Возачките дозволи со новото уставно име, што ќе се издаваат до крајот на годината, ќе бидат бесплатни за граѓаните, изјави денеска на прес вицепремиерот за економски прашања Фатмир Битичи, согласно денешната владина одлука. Од денеска го задолживме Министерството за внатрешни работи да ги преземе сите правни акти за да постапи, а тоа е возачките сообраќајни дозволи, како и возачките дозволи и сообраќајните дозволи за сите граѓани на Република Северна Македонија кои што треба предвремено да се сменат, да бидат без надомест. Патните листови како замена за пасошите кои се без новата уставна одредница и македонските граѓани кои се во странство, а за нив плаќаа по 30 евра, сега се бесплатни. Министерството за надворешни работи треба да превземе активности да издавањето на патните листови за сите граѓани кои што живеат надвор од територијата на Република Северна Македонија, кои имаат потреба за да се вратат за да извадат патни исправи, надоместот за патните листови, тоест ќе биде нула или ќе биде без надомест за нив. На денешната средба со новинарите, Битичи додаде дека во наредниот период ќе се бара решение како да им се надомести на оние граѓани кои плателе за нови документи, а во меѓувреме повторно платиле за предвремено да ги подигнат со новото уставно име.